Гласот за Сашо Николов е глас за континуитет во развојот на Штип, започнат од претходниот градоначалник Благој Бочварски, кажа денес во Штип заменик претседателката на СДСМ Радмила Шекеринска. А гласот за Николов на 13 декември значи глас за поддршка на грижа кон Штип и кон потребите на штипјани. Тоа е глас за реконструирани училишта, за нови градинки, за подобра инфраструктура, за продолжување на оној инвестициски замав кој што започна уште со претходниот градоначалник, а сега министер за транспорт и врски, Бочварски. Кандидатот за градоначалник пак Сашо Николов ги презентираше своите планови за почиста животна средина. Борбата против загадувањето останува наш главен приоритет. И за таа цел имаме нов режим на собирање на сметот, каде во брзо време ќе бидат пуштени пет нови специјални возила. Ќе се направи селекција на отпад, односно одвојување на пластиката и стаклото, со што ќе се обезбедат дополнителни контејнери на 30 нови локации во градот.